Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Што донесе посетата на еврокомесарот Јоханес Хан денеска на Скопје? И дали воопшто донесе нешто? Ако треба да се издвојат на интересните пораки од неговата пресконференција, тоа е она дека изборите се важни, но дека не се се и дека се важни и деновите по нив, како и спроведувањето на препораките од извештајот на Прибе. И втората интересна порака е да не се злоупотребуваат обвинителката Јанева и СЈО и сите да придонесат за незината работа да биде независна. Со Јанева е поврзан уште еден интересен момент од посетата на Хан, тоа е конфронтацијата меѓу представничките на Хелсинскиот комитет и на едно од новинарските здруженија МАН за време на средбата на представници на граѓанските организации со еврокомесарот. Учесници во вечерашнава наша дебата, која се случува во предвечерието на најавеното распуштање на парламентот в понеделник, се поранешниот вице-премиер Имер Селмани, поранешниот председателски кандидат, советник на двајца председатели и универзитетски професор Стево Пендаровски, и аналитичарот и поранешен прв човек на невладината МЦМС Сашо Клековски. Имаме и нова саботажа. Бидете со нас, почнуваме веднаш. Посетата на еврокомесарот Јоханес Хан на Скопје доаѓа по подолго негово отсуство од политичкиот процес во земјава. Тој имаше активна посредничка улога на почетокот на пажинскиот процес, но по неколку чудни изјави буквално исчезна од преговорите. За вовед во вечерашнава дебата. Две прашања на колегата Владимир Мирчевски и два одговора на Кристоф Бендер од влијателната Европска иницијатива за стабилност за улогата на Јоханес Хан. You used the interesting phrase, committed commissioner. Do we have now a committed EU enlargement commissioner? Do you see, because he is your fellow countryman, you come from the same country, Austria, which in this situation plays a bit odd role in the enlargement process and the position on the migrants. And Johannes Hahn is the key figure, let's say, in a big department. Enlargement is, let's say, as you said, one of the bases of European Union. Do we have a committed EU enlargement now for the enlargement itself? I think the position has changed. I mean, just by the name already, he's not commissioner for enlargement anymore. And when you look at his plate, you know, there are just so many issues also he deals with, you know. Ukraine, that's basically, you know, the migrant crisis, refugee crisis. And I think he has played a constructive role in the Prigino agreement in July, previous year. But then, you know, I think his statement in January was actually extremely harmful for the process. Committed, I mean, I think to a certain extent the Commission also has to play with the, how should I say, the tools he has. And the situation in the member states is just also quite radically different than it has been 10 years ago. So I think his space is also more limited than the one of previous commissioners dealing with this issue. But this is not to say that he might not actually be, I don't know, more engaged and more proactive. So there is space for him to be more engaged, proactive in the Balkans, let's say Macedonia. I think what would be beneficial is to actually work concretely on strengthening the process by saying, okay, we develop roadmaps, we will assess concretely where the country stands, and we will communicate this in a way that is understandable for journalists, for opposition, for civil society, so we can have a debate. You know, now it's with the way the Commission communicates. I mean, there have been some progress actually over the last 2 years. You know, there is an effort ongoing in changing this, but I think this could really be carried on further. Nowadays, it's very difficult to have a substantial discussion of, you know, where Macedonia really stands from, you know, looking at the progress report and looking and comparing it to last year's and the year before. Добро вечер и добре дојде за моите и ваши гости вечерва. Имер Селмани, поранешен вице-премиер. Благодарам што сте со нас. Браво. Добро вечер. Сашо Клековски, аналитичар, порано прв човек на неголемата невладина организација во Македонија, МЦМС. Добро вечер. И Стево Пендаровски, поранашен председателски кандидат, советник на двајца председатели, универзитетски професор. Благодарам што сте со нас. Со вас ќе почнам.
Можете ли од она што е јавно достапно преку медиумите денеска да осознаете зошто дојде Хан денеска во Скопје? Па мене не ми требаат медиските извештаи за да предпоставам зашто Хан е тука. Ја кидам со една порадикална теза која веројатно не е во Македонија слушана многу често, барем од оние кои се прилепувани до опозицијскиот табор. Хан дојде за да го поправи својот разнишан имиџ. Човекот кој почна како главен преговарач од страна на Европската унија или дури од страна на цела меѓународна заедница, во меѓувреме поприлично го изгуби кредибилитетот. Можеме да разговараме правдано или неоправдано. И секоја негова следна посета имаше потреба да биде дообјаснувана од неговите портпароли или советници. Така што приметувате дека Хан практично не е фактор. Он кога пишува некакви налози на Твитер или кога дава изјави, кога дава интервјуа, практично не е фактор. Објективно, Пржино 1 не го направи Хан, особено не носачката институција во Пржино, од Пржино 1 СЈО. Улогата на Хан беше дополнително козметичка во Пржино 2 и забележувате во изминатите 5-6 месеци тој се сведува само, неговото присуство се сведува само на поддршка на тоа што некој друг влијателен фактор од меѓународна заедница тоа ќе го каже или ќе сака да го направи во однос на македонската криза. Значи, Хан не се дефакторизираше самиот, за жал. Меѓутоа, формално е зазема таа позиција на која е и мора да доаѓа, што се вели по службена должност во Скопје. Не очекувам дека и не очекував и сигурен сум дека од неговата серија средби во Скопје нема да произлезе ништо битно различно, дури во однос на она што е најважно, тие сет закони кои се битни за зацементирање на улогата на СЈО, бидејќи реков дојде повеќе од пиар аспект да направи нешто за себе си и за својот различен имиџ. Рековте се од него произведе Хан, кој го произведе? Апсолутно, Викторија Нуланд, тие американската администрација. Добро. Клековски, вие што мислите, зошто дојде Хан? Па мислам дека посетата повеќе личеше на протоколна посета, бидејќи не можеше се да види кои се суштинските разлики што би се разрешувале во овие неколку дена во кои има било што да се разрешува до распуштањето на собранието. Може би реафимација или повторување на познатите ставови дека сите четири страните да направат се да двете компоненти од договорот од Пржино и политичка надправа изборите и правната разврска, односно специјалното јавно обвинителство, се обезбедат да функционираат нормално. Меѓутоа, нешто повидливо, мислам дека не можеше да се добие впечаток дека се случувало. Оважно. Дали вие сте на оваа линија? Сцената е поставена некако, се чини дека се оди кон тоа да има избори на 11 декември, може би дел од вас имаат поинаков став, за тоа ќе дебатираме малку понатаму. Тоа е зошто дојде Хан? Тука мар парасвиш фактин се мрвеше Пржино, седајачен долон, дивијите да фондит на Република на Македонија, свеш продукт и факторин дъркомтар, парасидиташ, дека монцем се ментор и ксај мрвеше, още факторин дъркомтар, та не монто дебатојм са, още сајан штете да башкуарат Америка, за да са васи европјане. Пор, дие ценан патронажин е факторин дъркомтар, уарит, ти тоаш јо ведам формулими, пор еве брендија е марвеше со Пржино, за да реализиме и диса хапове, таа сајт, та цилиот пастај. Та ни шум шпејт дуете реализовен еве ме бајте не здјевјеве, а шум нормале, то прите се чофт га штете баш корат Америкас. Осен га баси европјане, та кет ньо фигур кјуче, а шум нормале се зоти Хан, оште еврокомисиар, прдјеѓес пар кет процес тун Македони, то пор кој тој факторот политик на Република на Македонија, веќаниш на шкруесит е марвеше со Пржинос, се дует респектувар. Пара се диташ, протопасур здједе ферда демократике, а јо че ешт ни кот и верификувар европјан, да е дута, а јо че на ндоз мојте фондит, збехја на пркрахен е прокурори специјале, осе, ти теми нга диса институционе, осе персон, та цилен морен облигим, че дуат ти ја пркрахје зонја Скати Сајанева да прокурори специјале, на вен та пркрахја се бен бойкот та хештур, осе евентуалиш обструктиме, ерто по кој тоа се кјошт, че ще е дуд е цилја дуат реализуар, да нон куптовец е нун барон кој процес ту, пор ни грумбол и мат, веќе реформаш на дрејци, ве луфт,
kunder korupcionit, dhe beteja gjerë në fund korupcionit, do t'i takoj qeverisë arshme që duhet të dalë nga zgjedhjet e arshme të cilët duhet të jenë fair, të cilët duhet të jenë të besueshme, dhe të cilët duhet të kthejnë qetësinë dhe normalitetin në Republikën e Maqedonisë. Ке зборуваме за СЈО, но во вториот дел од емисијата ќе направиме кратка пауза, па се враќаме. Бидете со нас. Вечерва во 360 степени ја анализираме поставеноста на политичката сцена во пресред на распуштањето на парламентот по денешната посета на еврокомесарот Хан. Неговиот ден денеска започна со средба со представници на граѓанските здруженија, на која се случила конфронтација меѓу представничките на Хелсинскиот комитет и на едно од новинарските здруженија МАН. Утринава имавме доста креативна дискусија со господинот Хан, зитните реформи кои што треба Република Македонија да ги спроведе на предизборите, но и потоа што треба за стабилизација на политичката состојба. Она што во името на Македонската асоцијација на новинари му го пренесовме, односно му го пренесов, е фактот дека Европската Унија мора да повнимава на односот на специјалното јавно обвинителство, кое што работи по политичка агенда од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и од Зоран Заев, откако тој јавно ја објави неговата листа на непријатели, по која што специјалното обвинителство потоа продолжи да ги води хајките и акциите против една политичка опција и против медиумите кои што не се под контрола на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на фондацијата Сорс. Додадовме дека е многу важно да се формира тоа специјално одделение во рамки на кривичниот суд кој што ќе постапува по барањата на специјалната јавна обвинителка, но и специјално одделение во дирекцијата за безбедност и контраразузнавање, но јас подсетив дека за да се изберат независни судии во тоа специјално одделение во рамки на кривичниот суд, исто така препорака во блупринтот, дека предходно мора да се изберат нови судии во Државниот судски совет. Ми беше многу драго што беше видлива разликата помеѓу, да речам, вистинските невладени организации и оние кои што се представуваат како такви. Имено представникот на МАН беше исто така присутен на средбата, кој што го стави под знак прашање професионалниот однос на специјалната јавна обвинителка и кредибилноста на овој орган кога станува збор за постапувањето по случаите нели кои што спаѓаат во нејзина надлежност. Апсолутно, да, јас се спротивставив на тоа дека пред се личноста не е кредибилна да зборува за професионалноста на специјалната јавна обвинителка, бидејќи и таа е дел од разговорите кои што беа објавени од страна на опозицијата, во кои што се индикативен делот по однос на приходите, што се надевам дека некогаш ќе бидат и дел од некоја од постапките кои што ќе ги води специјалната јавна обвинителка. Дел од прашањата што се отворија во овие изјави се сигурно релевантни за дебата, но моето прашање, господине Селмани, сега со вас ќе продолжам, е зошто не се случи напор од меѓународната заедница, дел од оние законски измени кои што ги бараше специјалното јавно обвинителство, да се случат пред распуштањето на парламентот. Да речам, дел од очекувањата и со посетата на Хан во делот изјавите, анализите, беа поврзани со таквите очекувања. Јавност очигледно имаше премногу очекувања господинот Хан. Не мораме се вратиме на назад. Значи, господинот Хан никогаш не бил цврстата рака на креаторите на пржинскиот договор. Така, никогаш не донел он изричито, да кажеме, изричито барање дека ова мора да се почитува, односно спроведува. Мислам дека такво нешто ќе дојде малку од подалеку, од Соединетите држави, и тоа нема време, очигледно, да биде пред изборите. Меѓутоа, после изборите, било која влада, било која композиција на парламентот ќе мора да ја продолжи поддршката према специјалното јавно обвинителство, затоа што, едноставно, ако сакаме декриминализирана Република Македонија, декриминализирани институции, враќање на довербата, специјалното јавно обвинителство мора да се заврши својата работа. Дали
ќе бидат потребни уште 18 други месеци или три пати по 18 месеци, тоа е прашање на време и прашање на постапка. Меѓутоа, ова приказна со специјалното јавно обвинителство, со сите постапки мора да се заврши и сигурно тоа дека пратениците кои да се, тоа ќе го испорачат. Да речам, помалку изненадувачки беа синхронизираните изјави кои што стигна по првиот неуспешен обид во собранието да се донесат законите од САЈО, а пораките од меѓународната заедница беа во насока на тоа дека треба се подржат такви измени. Но сега, еве, да речам, може би ново изненадување е тоа што нема напор, сепак тоа да се случи пред изборите. Прво треба да погледнеме што суштински очекуваме специјалното јавно обвинителство да направи во рокот од 18 месеци во кој може да покренува обвинение. Судските спорови се како ќе се одвиваат многу подолго од тоа. Јас очекувам да има брза работа на најмалку еден предмет, поврзан со можни изборни нерегуларности, бидејќи ни предстојат избори и започнување на еден предмет во кој би почнал судски процес за изборни нерегуларности, би можеле да влијат на превенцијата на евентуални нерегуларности на следните избори. Но тоа беше првата објавена истрага, која се уште трае, обвинение нема. Пресудата против Касничи во 2008 година, доколку се сеќавам за наследството на изборите, во 2009 помогна веќе да нема наследство на изборите. Значи, мислам дека за мене очекувањето е специјалното јавно обвинителство да разреши што може побрзо одреден број случаи, за да демонстрира дека не постои неказнивост, ако има вина во сите тие дела. А не да ги реши сите можни работи. Затоа и тоа е временски ограничено. Ако се мислило да работи на сите можни случаи, тогаш нема да ставеле временска рамка воопшто во тој закон. Мислам дека четирите страни кои учествувале во преговорите и во временската рамка, и во отсуството на заштитени сведоци, не се случајни. Нека се преговарани уште на времето, бидејќи јавното обвинителство има право на заштитен сведок. Сите специјални обвинителства, дали во Романија, дали во други држави, сите имаат пристап до низа алатки, кои дури и обичните јавни обвинителства ги немаат. И мене ми е прашање дали сите тие правници кои чествувале во советувањето на политичките партии не биле свесни. Не е возможно да не биле свесни дека заштитен сведок е едно битно прашање во ваков тип на предмет. Така да мислам дека тие прашања биле адресирани тогаш, како и зошто не можам да знам, и дека повторното отварање би значило отварање на целиот пакет, на целиот пржина. И мислам дека затоа е релативно е беа млаки напорите на сите актери нешто да се смени во тоа поле. По изборите не очекувате дека овие прашања повторно ќе се отворат и ќе значи, се прашањето за заштитен сведок е многу легитимно, многу нормално, бидејќи е дел од правниот систем во Македонија и ако другите обвинители имат право да користат заштитени сведоци, не гледам зашто специјалното јавно обвинителство не би можело. При тоа, мораме да бидеме свесни дека пред само година и пол демонстриравме против институцијата заштитен сведок во случајот на Кежаровски. Значи, мораме да обезбедиме дека тоа нема да бидат специјални заштитени сведоци, туку на вистина ќе бидат заштитени сведоци. Мислам дека тука се работи да не бидат злоупотребени, да не биде злоупотреба на институцијата заштитен сведок и од специјалното јавно обвинителство, затоа што протестите беа во таа насока, дека премногу почна да се злоупотребува. Секој можеше да биде осуден со еден заштитен сведок. И стана некоја пракса која што почна сите луѓе да ги плаши. Меѓутоа, заштитниот сведок во процесите на специјалното јавно обвинителство, мислам дека се неопходни и ќе бидат, донесени тие измени, затоа што вие не можете ниту монстра да го отворите како случај, не можете ни Кумановскиот случај да го отворите како случај без заштитени сведоци. А информациите кои што кружат во одредени кулари и познавачи на состојбите во Македонија, Македонија е мала, значи тука ние се движиме, укажува на фактот дека има, на вистина има луѓе кои што
биле актери во одредени случувања и кои што се спремни поради X причини да сведочат. Меѓутоа им треба заштита. Да. Ако може би тоа не требаше да се очекува од Хан, тогаш зошто американците, за кои што велите дека се на некој начин родоначалниците, создавачите на оваа институција, тие не направија посериозен обид во оваа фаза, дел од овие прашања да се адресираат? Еве, еден-два факта кои предходат на оваа ситуација, заради што тоа не се направи на време. Прво, пржинскиот договор со клучниот столб внатре е направен на полноќ. Минатата година, пржино 1, сео е направено на полноќ, која практично сите се разотидоа. Значи, беше практично октроирано на сите тие таму. Имаше дополнителен месец дена, 30 дена, во парламент да се обмисли тој закон. И тука беше се друго побитно од колку тоа. И рокот беше кус и никој, тоа е мојата главна теза во однос на тоа, однос на статусот на сео и алатките кои му се необходни, никој не очекуваше таков отпор од режимот. Точка која ги преврте работи и месеци потоа никој не размислуваше за посебни алатки, може би во некои тесни правнички експертски кругови. Кој е случајот кој ги прекрши работите во оваа насока да мора да ги има уште тие 2-3 закона за да биде навистина сета процедура кај СЈО од сите аспекти заштитена и да биде ефикасна конечно. Случајот Крпач. Од кога се случи, тој контроверзен, благо кажано контроверзен случај со заштитениот сведок или оној кој требало да биде заштитен сведок, кој пружил, колку што мене ми е познато, исклучително драгоцени информации за понатамошниот тек на истрагата, во тој момент ние сватихме сите ние, особено ова што е на страната на опозицијата, која инсистира сега да биде заокружено во правна смисла, комплетно, сватихме дека мора нешто дополнително да се направи, за да им се даде таа алатка на обвинителите. И од тогаш до денес, објективно, повторно немаше време да се натера тоа така, бидејќи се друго беше побитно во политичка смисла отколку за окружување на правниот статус на СЈО и на алатките кои му се необходни. Она што е за мене значајно, и тоа треба да го знаат и граѓаните, и опозиција, и власти сите, од сите потези кои ги влече меѓународната заедница, па дури и овие 48 саата последни пред Хан, сите што се реферираат на политичката криза во Македонија, многу поголемо внимание му даваат на СЈО отколку на изборниот ден. И мојата теза е дека меѓународната заедница или барем ова која го бутка пржино, така наречениот процес пржино, би сакала да види промена на системот во на политичката гарнитура во Македонија, меѓутоа независно од изборните резултати на 11 декември, сосема не за истиве луѓе да останат, не дај Боже, тие ќе го буткаат СЈО со сите алатки кои му се необходни. Значи правдата мора да има конечна своја разрешница и завршница, па дури и со истиве актери од кои барем половината, ако не и повеќето, ќе бидат зафатени во некоја фаза од истрагите на СЈО. Уште една пауза правиме и пак се враќаме со разговорот. Бидете на Алсат. Еве назад со емисијата 360 степени во студиото се Стево Пендаровски, Сашо Клековски и Имер Селмани. Зборуваме за тоа како е поставена сцената во пресрет на распуштањето на парламентот в понеделник по денешната посета на комесарот Хан на Македонија. Господине Селмани, колку според вас е известно дека на 11-ти во Македонија ќе се случат избори? Ако на не на 11-ти, на 18-ти избори ќе има. Значи избори мора да има и ќе има затоа што до крајот на годината. Да, до крајот на годината ќе има затоа што на некој начин ова приказна со изборите во Македонија не дека ги замори политичарите, пошто на политичарите тоа им е професија, тоа е политика, дел од алатките во политичко додествување. Мислам дека јавноста, меѓународниот фактор поготово, значи е уморен од сите одлагања и така натаму, а мислам дека и главните политички актери и СДСМ, и ВМРО веќе на некој начин се уморија и сите сака да идат на избори, да си ги измерат силите, нормално секој сака да победи. Истото се случува и кај политичките партии на албанците во Македонија. Така што мислам дека ќе има избори, затоа што едноставно треба пржено 3 после тоа, а пржено 3 навистина е тешко некој да влезе таму и да го осмисли. Лидерот на опозицијата минатата недела ја варираше тезата за тоа дека на власта повеќе одговараат избори заедно со локалните и дека повеќе потези, настани, изјави може да укажуваат на тоа дека може да се случи одлагање на изборите за тие да се случат евентуално заедно со локалните. Што мислите вие за тоа? Нормално е дека сите политички партии ги
следат партиските ритензи и поценуват кога е најдобриот момент за нив да излезат на избори. Мислам дека и затоа предходно имаше некои поместување, разместување на фигурите во предходниот период. Ја предходно исто бев оптимист дека ќе се судат усвои да имат избори на предходните датуми. И сега ми е многу тешко да прогнозирам дали ќе има избори на 11 декември, бидејќи со рационална анализа на работите не можете да дојдете до соодветен заклучок дали ќе има или ќе нема, пошто може да се случат целосно рационални настани кои може да ги одложат изборите на 11. Дали меѓу нив го вбројувате евентуалното одлучување на Уставниот суд за уставноста на специјалното обвинителство? Абсолютно. Значи, Пржина е базирана на два столба. На политичката разврска, односно на изборите, и на правната разврска, односно на СЕЈ. Ако еден од столбовите на Пржина не функционира, не функционира Пржина во комплет, така да е тешко да се предвиди. Мислам дека ВМРО-ДПМН е подготвено да оди на избори во било кој момент во наредниот период. Нормално дека, земајќи во обзир дека на локалните, на локална самоуправа има далеко повеќе градоначалници отколку СДСМ, истото се несува и на ДУИ. Веројатно за нив многу поефикасна, поефективна варијанта да националните и локалните избори се совпаднат. Меѓутоа, мислам дека веќе севкупната јавност, обшеството, економијата се премногу измрцварени со исчекувањето и одлагањето и дека ово мора да заврши. Мислам дека сите страни ќе се трудат да имаме избори оваа година. Пендаровски, вие сте човек кој што инклинира кон опозицијата, кој што е дел и од некакви структури, може би неформални, повеќе неформални. А ќе разговараме, може би, кон крајот и за тоа дали евентуално дел од вас ќе ве видиме активно на политичката сцена во ова предизборие. Што е она што ја тера опозицијата во овој момент да вели дека сигурно треба да има избори на 11. декември? Од трите датуми кои до сега ги имавме, двата ги пропуштивме од познати причини и овој третиот, овој е најсигурен дека ќе биде. Мојата проценка е дека ќе биде, што е различно од предходно. Ни на првиот, ни на вториот, ни во априлскиот, ни во јунскиот датум, не беа исполнети овие, како ги нарекуваме ние, минимумот ни минимум услови за. Ова е адхок телото за некаков медијски баланс последниве месец-два пред избори. Опозицијата беше многу критикувана дека успеала, односно се согласила на поприлично симнување на очекувањата во делот на исполнување на тие три главни сета, да речем, услови. Јас сум еден од оние кои во тие кругови на опозицијата беше прилично вокален. Во тој период инсистирав на целокупниот, и не на прибе рапортот само, него на целокупниот Пржина. Ова што сега го имаме е минимум од минимум. Проценката беше тогаш во врвовите на опозицијата дека повеќе со ова режимска структура на власт не може да добиеш, па таму уште пет пати да одлагаш. Значи ова е минимум нешто што може да се добие, другото нема да го добиеш, не знам под кои услови. Никако немаш да го добиеш. Значи со адхок телото и некакво пречистување на избирачкиот спиток, зошто велам некакво, затоа што сите знаеме дека без саглам попис во оваа земја не може да имаме ни список на полнолетни граѓани кои имаат право на глас. А тоа е поголема операција, треба повеќе време и ниту во буџетот се предвидени пари за таа намена и така натаму и така. Знаеме зошто пропадна предходниот попис, патем кажано 2011. Значи сега има минимум минимум, а тој минимум не беше во април и во јуни. Тоа е едната разлика. И другата разлика е ова што во опозицијата постои очигледно мнение и кај меѓународниот фактор што е уште поважно, дека колку сакате да ги терате, повеќе од овој минимум нема да добиете, бидејќи режимот е практично втеран во ќош со првите истраги на СЈО. И дека они подалеку од тоа не сакаат да попуштаат во политичкиот сет предуслови за избори, затоа што ако СЈО нагази прилично, нема да заборавите дека на 21. ноември имаме прво обвинение, прва судска расправа по првото обвинение на СЈО, што е крајно непријатно. Ако ја не се лажам, тоа може да биде баш првиот или вториот ден на кампањата. Значи, ќе биде од политички аспект, не? Возможно, да. И 21. да е баш да. Првиот ден значи, на кампањата. Значи, режимот мисли дека не треба да попушта понатаму во политичките предуслови за избори, затоа што правнава разврска на некој начин постепено доаѓа до првите луѓе на таа структура.
И бидејќи е тоа така, што е алтернативата? Да чекаме 2000 не знам која, па ќе го истера целиот мандат 2018 им завршува целиот мандат. Значи тоа беше, не велам дека беше единствено можно размислување, не велам дека беше најисправно, меѓутоа тоа беше избрано веројатно како најпрагматично. Јас лично не бев задоволен со тоа што се доби, меѓутоа поголемиот дел од луѓето сметаа дека е тоа максимумот што може да се излече во тој момент. Дали овој минимум од минимум што го нарекува Пендаровски гарантира фер и слободен процес? Па, знаете, нефер процесите не се одвиваат баш на денот на изборите или на местото на гласање. Тоа обично е процес кој што е многу покомплексен, почнувајќи од работните места, плашењето на, да кажеме, одредени структури кои што се од бизнис заедницата, понатаму заплашувањето на администрацијата со работни места, преместување и така натаму, или да кажеме подплатувањето, односно коруптирањето со пак унапредување, плаќање и така натаму и така натаму, кој што по еден процес ние сме ги виделе изминатите години. Мислам дека тука не е лекот во сите овие промени, реформи кои што досега во тој пакет минимум се направени. До сега, значи, што имаме? Ние имаме попис, кој што, односно, не имаме попис, тука имаме предстојување на избирачкиот список, кој што абсолютно е ирелевантно дали е направен или без тоа пречистување. Значи, тука немаме вистинско пречистување, тука е X ставаме. Понатаму имаме демек избалансирано известување. Еве јас како граѓанин, па освен во МТВ кој што има одредена промена во начинот како се презентираат вестите и што содржински се презентираат, во другите медиуми како и да не гледам. Значи нема тука некоја промена голема. И што понатаму? Значи едноставно тој минимум на минимум од денешен аспект сигурно дека не ги гарантира. Не гарантира изборите дека ќе бидат фер и честни, затоа и изјавата денешна на Хан дека навистина ќе бидеме под лупа, присмотрени од ОПСЕ, од ИХР, и дека ќе следи посебен извештај за тоа какви избори имаме. Веројатно се мисли на тоа дека, без разлика тие што ќе ги добијат изборите, мора да смета дека мора да ги добијат на фер, чесен начин и согласно демократските принципи. И тие што се напишани, а поготово што тие не се напишани, кои што ние знаеме многу во Македонија да ги манипулираме. Сакате ова да го коментирате? Е, мислам дека кога беше на 30 август четирите политички партии подпиша дека се создадени услови за избори. Ја не гледам зошто опозицијата би прифатила да оди на избори ако не се создадени потребните услови. Мислам дека треба да вградиме малку повеќе напор да тоа се одржи на тоа што е постигнато до крајот на август, да се одржи понатаму, што зависи од сите нас. Од мене, од нас, колку стотици полицајци беа примени? Јас имам, да кажеме, случаеви кои што случајно, еве млади дечки кои што конкурирале, и им викат, да, сите тестови сте ги поминале, здрави сте, прави сте, интелигентни, ама отидете во штабот на ДУИ, ако ти ви дадат подпис, ќе ви примеме. Значи, дали ова се согласува, односно, дали во принципите на подпишување на таа декларација дека ќе имаме фер, честни избори? Сигурно не. Така што јас не зборувам само за тоа што е подпишано или напишано. Зборувам за една навика која што тешко се менува. Дека секој кога има одредена алатка во рацете, сака тоа да го манипулира. Од ова повеќе се плашиме и предпоставам дека на ова Европската унија, Соединените држави и сите, да кажеме, наши меѓународни пријатели, формално ОПСЕ од ИХР, ќе направат лабоко истрашување и ќе се соочиме после изборите со ова. Значи, нема логика да одиме на избори на 11 декември, ако ноктан 11 декември, тој што ќе изгуби не е спремен да му честита на тоа што ќе победи. Тоа е едно од пораките. Значи, нема никаква логика да имаме избори. Сите ќе треба да ги честитат. Значи, ако одиме на избори за 11 нокта, велиме дека изборите не биле нефе и недемократски, нека нема избори. Што ќе ни се избори? Што ќе сменат? Ништо нема да сменат. Значи, мораме да се преспитаме или сметаме дека се создадени доволно услови за да излеземе на такмица на натвор политички, или ако не се создадени, нека нема избори. Ама добро, ова за што зборува господинот Селмани може комотно да се случува во следниот период до изборите. Мебе, така. Депа, зошто се согласи до ден избори под вакви услови кога сите полицајци се одуи?
прашете ги ДПА. Меѓутоа, зборуваме сега од принцип на луѓе кои што се познавачи на состојбата, кои што на ваков или на таков начин сме учествувале во изборите, во процесните избори, и кои што знаеме што може да биде закана за да бидат неисправни изборите. Односно, да има да не се пренесува волјата, политичката волја на граѓанинот на самиот ден на изборите. Тоа се манипулациите, кои што се на некој начин, еве со минимум од минимум критериумите, ајде да кажеме, до одредена мерка се оневозможуваат, меѓутоа има доста алатки кои што остануваат на она што е фер, честно и демократско, за да политичките партии тоа не го злопотребуваат. Дело тие работи не се фиксирани. Може ли конкретно да кажам? Да. Мислам дека ова состојба, која што ќе го гледаме до изборите, не може само една политичка партија да ниту преземе одговорност, ниту биде, да кажеме, одговорна за тоа дали ќе се случат фер и честни избори. Тука сите чинители треба да направат напор за да тоа се случи. Меѓутоа, власта е таа која што ги има полугите на моќта. Власта и министр за внатрешни работи. Зборувам за власта која што ги има полугите на моќта и која што едноставно не треба да ги злопотребува за изборни цели. Со сосема практичен пример, бидејќи сме биле негде, знаеме некои конкретни ситуации. Значи, можеме да прашаме и легитимно е зошто лидери ве 4 потпишале ако е ваква ситуација. Меѓутоа, ние констатираме дека е ваква ситуација. Тоа е факт околу тоа. Околу овој конкурс кој го споменуваш. Пред првата техничка влада, значи 10 дена пред Оливер Спасовски да биде првпат технички министр за внатрешни, 650 полицајци влегува во МВР. Се беше направено практично преку ноќ, во тие пар месеци пред да се случи таа влада. Сега пред вториот пат да го преземе тој ресор, техничкиот министр за внатрешни работи, му остава 450 нови полицајци. Тоа се вкупно 1100. Пута членовите на фамилиите, ја и ти добро знаеме, бидејќи сме биле практично, тоа е отприлика околу просечната вредност на еден македонски пратеник во моментов, околу 6.500 гласови. Само по тој основ, само во еден ресор, само во еден месец. Значи, зборуваме. Најголемата дупка на пржин, и ја пак ќе се вратиме на тоа, па зашто подпишува или овие лиде? Се согласувам. Најголемата дупка која не е имплементирана од пржино е нераздвојување на држава од партија. Крај. Тоа се случува секој ден. Не постои подрачна единица на министерство, прашајте, низ Македонија, кој не прима на ангро. 18 луѓе во општина Битола, вчера се влезени. Кој е двојање на држава од партија? Уште една порака беше интересна денеска од Хан, а тоа е дека изборите се важни, но тоа не е се, и дека се важни деновите по тоа. Што подразбирате вие по тоа? По тоа имам, новата влада има многу работа. Uh-huh. Значи, без разлика ако ќе биде составот. Значи, специјалното јавно обвинителство ќе има... Специјалното јавно обвинителство ќе има полни раце понатаму да продолжи за да ја врати довербата на граѓаните во институциите. Со исходи такви какво што ќе бидат. Ама мора да има, значи, правни исходи. Затоа што ако политичкиот дел е, да кажеме, завршен до некаде со тоа што се создадува овие институции, значи, правната разврска се уште не е направена. Таа е една голема работа, голема мисија. Ќе има блокади, ќе има обструкции, ќе има бойкоти и така натаму. Значи, таа приказна мора да отиде до крај. Втора понатаму, многу битна работа. Препораките на ПРИВЕ. Еден куп се. Значи, од реформи во правосудниот систем, до, не знам, одвојување на државата од политичките партии, финансирање на политичките партии и така натаму, и така натаму. Значи, медиумите посебна приказна. Така што, новата влада има навистина многу голема работа за да ги спроведе сите овие забелешки и овие препораки, а за да се вратиме на текот кој што сме го започнале пред многу години. Ако може да се вмешам, јас се надевам дека владата нема да организира судски процеси, пошто нели судската власт е посебна од извршната власт, нели судството треба да функционира без разлика што е спуштено собранието и владата. Тоа не е задача на владата да организира судски процеси и да не потекнуваме претерен оптимизам. Случајот против Бучковски е во 6-та, во 7-та година. Трет пат вратен на својот почеток. Да не се потекнува оптимизам дека со бинго решение, со стапче волшебно ќе се решат проблемите, ние ќе станеме по-убаво по светло општество на 12-ти
Може имам прашање. Да кеме, да. Господин Селмани е спомнува новата влада. Дали во оваа порака на Хан Посуствувањето на новата влада е пораката, предпоставам. Е, дали треба да се препознава таква порака? Евентуално дека може би важно е и каков ќе биде форматот на идната влада? Па, прво мислам дека е важно тоа што ќе изгуби ноктите да честите на поведникот, што ќе биде тешко, бидејќи ние, никој од нас нема капацитет да, да честите кој ќе победи другиот, со честни исклучоци. Зборам за сегашните учесници во политичкиот надпревар. Второто, мислам дека ќе е јасно очекување да има кадровски промени во однос на минатиот период, доколку победи ВМРО-ДПМН. Не бидете по-конкретен? Дали на таков начин ја разбирате вчерашната порака од евроамбасадорот Жбогар, дека партиите првото практично првата практична посветеност кон борбата на против корупцијата може да ја покажат веќе присуствувањето на кандидатските листи. Јасно, значи он се повикува на нели повлекување од политика поради моментни причини, бидејќи без судска пресуда никому не може да му забраните да се занимава со политика. За жал во Западна Европа има неколку примери со кривични обвинења кои како е Хој или Јанша или слични примери кои не се повлекуваат од политика. Значи се апелира на моралот да оние што се може би инкриминирани во одредени предмети и случаи самите одстапат од вршењето на политички функции. Мислам дека ќе има одредено очекување од меѓународната заедница да се случи еден таков развој. И јас делумно во некои од меѓународните посети што се случуваат и гледам нови лица, промоција на нови луѓе, дел од справувањето со некои работи во земјата ги прават други луѓе него што од претходно тоа било. Веројатно тој процес ќе треба да заврши до крај. Се очекува и мислам дека оно што во куларите не мислите го збориме, дека ќе има притисок да се бара начин да големата поляризација во македонското општество, кај што не можеме да се согласиме за ништо, не можеме да се согласиме дека има разлика меѓу жител и гласач на изборите, дека може да се реши сумни решенија. Јас памтам, например, кога демократите се чувствуваа слаби во одбранбениот сектор, во два наврати, во последните 15 години, има републиканец секретар за одбрана. Што не е коалиција, туку одат на еден избор на човек што ќе гарантира дека пред американската јавност ќе гарантира дека таа демократска влада нема да има помеки ставови во одбранбениот сектор. Не знам. Мислам дека... Ајде, не е добро. Не, не само паметни smart solutions. Што се паметните решенија? Не ве да кажам околу ако... Значи, составна влада која ќе придонесе кон намалување на поляризацијата во нашето општество. Значи, ние веќе покрај тоа што долго време моравме да имаме институции за македонци и етнички албанци специјални, значи сега треба да имаме специјални институции за ВМРО-ДПМН и за СДСМ. Мислам, кое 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 што? Па не знам како ќе се вика. Добро, Пендаровски. Предпоставам времето ти доаѓа за втори реклами, али сосема онаку со зова. Значи прво Америка е според политичката култура и традиција светлосни години далеку од нас. Убав е примерот, ама ние апсолутно не може да го копираме. Второ, еве ќе ти кажам. Затоа што ние веќе го имаме тоа, само другачи се вика. Демократите се на власт, го викаат Колин Паул. Не, го викаат Колин Паул и сега има министер за одбрана републиканец. Во Македонија владеачката партија, барем половина од нејзините раководители биле порано во СДС. А така, значи има веќе ефектот го гледам. Не. Ако не знам ако е тоа посебно прашање или да се реферираме на тоа. Ја мислам дека е скоро блиску до политичка илузија дека ќе има широка коалиција после изборите. Зошто? Мојата теза е дека секој што ќе победи
Заради поларизацијата која постои, заради обврските уште повеќе што не чекаат. Тоа што ќе победи макар со еден или два партеника ќе направи само влада. Видите, големите коалиции се прават за големи работи, а се зачистат. Пример, рапортот ќе се работи со децени, не со години. Што ќе го менува името? По кој ќе влезе у таа коалиција за да го менува името на Македонија? Ја ви тврдам дека нема да најдете партнер за тоа во било која страна која ќе изгуби, само за тоа да биде. Зашто беше големата коалиција 2001 да смени уставот 6 месеци со здравје секој на своја страна? Зашто би била таа голема коалиција? Да ги намали поларизациите. Поларизациите се намалуваат со правдата која ќе победи и со тој што ќе добие мандат чесно да раководи со државата. И тоа трае генерации и генерации и културата така се гради политичка. Не со тоа што ќе ве напикаме сите во влада и вие нема се конфронтирате. Нема логика. Нигде така не е надмината кризата. Значи, за 3 до 6 месеци големите коалиции функционираат, решаваат едно две тешки прашања, ајде да не го решавам ја, нека биде национален државен потфат и толку е. Ние сме имале 2001 строго наменски за рамковни договори за уставни амандмани. И сега имаме широка коалиција. И сега наменски техничка влада за да спреми избори. Зашто? 4 години ќе влада е таква коалиција. Не, илузија. Значи, прашање е дали и во кој период ќе може да се направат дополнителни промени кои ќе возможат можеби спроведување на дел од мерките од пример. Па... Може една smart solution? Ајде. Значи може и утре. Кој год да победи да изгуби сосема се едно, се спуштат тензиите, јавниот обвинител да биде на предлог на опозицијата. Пример. За да такви решенија. Такви решенија да има. Да имаме верба во тоа. Јавниот сервис, да има некаква комбинација. Мене да ме прашаш. Тоа е нели еден од предлозите на опозицијата? Мислам дека од втората ли година така нешто. Не е битно се чии предлог е, битно е дека таква пракса постои во светот и се дава предност на опозицијата за некои работи кои се многу битни. Правосудниот систем е многу битен, не сосема небитно кој е на власт и кој е министер. Добро, уште една пауза, па ќе се вратиме со финалето на емисијата. Бидете со нас. Полека ја привршуваме вечерашната емисија со нашите гости Стево Пендаровски, Сашо Клековски, Имер Селмани. Ќе ве видиме на избори? Вас Селмани? Зависи како мислите да не видите. Па не знам, активно емисија, вака. Ватам на 11-ти ноќта ќе коментираме тука резултати. Тоа да, може, но не, мислев дали евентуално активно можеме да ве видиме на некаква листа. Дали сте во некаква структура сега активен? Не, не сум активен. Има покани, понуди од разни, да кажеме, иницијативи. Меѓутоа, сметам дека... Дали нешто тоа предизвикува? Мојот допренес 11 години го дадов максимум во, максимално како активно во политиката. Се уште немам толку голем предизвик, за да се вратам активно во политиката. Меѓутоа, колку што можам вака, пасивно, ќе дадам допринес. Да. Вие, Клековски, ве гледаме активно на јавната сцена. Излегувате со своји анализи, обсервации на тоа што се случува. Имате таква амбиција? Политичката ја оставам моја амбиција. Не сум сега ја оставам мојата политичка. Дали имам партиска амбиција? Не, да. Не сум член на партија. Меѓутоа, мене многу ми е драго ако некој од политичките партии се одлучи да ги отвори своите кандидатски листи за членови кои не се од партиите, за да се подоби квалитетот на собранието, бидејќи еден од проблемите во кои се вртиме во круг е релативно слабиот квалитет на... Што е, сакате на иста листа со шарена коалиција? Со Павле Богоевски секогаш. Убави да бати ке видат тоа. Мислиш, на спротивни страни. Контра шарена коалиција. Не, значи мислам дека, би било многу корисно да дојде до една промена. Не верам дека ќе дојде до таква промена. А и вие се гледате бидејќи, како дел од некаков таков... Не. Проект. Не. Бидејќи контролата на партиските листи е клучот на водење на партиите и политиката во Македонија. И мислам дека на партиските листи ќе се најдат проверени каде. Бројките, гласовите, треба се стисне таму зелено или црвено, тоа е многу битно во парламентот. Пендаровски, вие? Што? Дали ќе ве видиме на листата кандидати за претседник? Во овој момент се подготвува широката опозиционна коалиција. И бидејќи ја не сум формално присутен таму, оставам на нивна проценка. Значи, ако тие мислат дека јас можам да дам некаков придонес, јас сум на располагање 24/7 за опозицијата до смрт. Да бидете, до смрт. Да бидете и на листата за претеници. Ако така проценам, да.
Добро. Јас тука би ја завршувал вечерашната емисија. Денеска се појави една интересна информација меѓу мноштвото мелови објавени од Хилари Клинтон на Викиликс. Првиот кој што јавно беше промовирана се однесува на Македонија е една комуникација меѓу луѓето кои што се водечки во кампањата на Хилари Клинтон. Таа имейл комуникација имплицира комуникација во која што се зборува за тоа дали тогашниот премиер Груевски треба да биде поканет на Клинтон глобалната иницијатива. Велам, комуникацијата открива, ако е автентична, дека член на кабинетот на Груевски барал покана за Груевски на, на тој настан. Веројатно целта била да се оствари средба со Хилари Клинтон, но Пендаровски, вие го знаете, Капчан? Да, да. Капчан има доаѓено со години во Македонија. Во слободно време е професор, беше на Принстон, а сега е одговорен за Европа во Советот за разузнавање, за National Security Council, е одговорен за Европа. Овој господин се сугерира како некој кој што им сугерирал на луѓето од кампањата на Клинтон да не го канат Груевски. Јас ја видов таа телеграма и можам да ви кажам пред да влезам во студио, нејзината автентичност е потврдена од актерите кои се спомнуваат тука, значи е неспорно дека е тоа вистинска кореспонденција меѓу шефот на кампањата на Хилари Клинтон подесна и главниот надворешно политички советник Џек Саливан. А овој третиот што се спомнува па е одговорно лице за односи со други субјекти во рамки на Клинтоновата иницијатива, тоа NGO. Што е интересно, ако го гледате датумот, ја мислам дека 21 јули минатата година, кореспонденцијата. Тоа е по Пржино. Тоа е точно неколку дена после Пржино. И се ја би обрнал внимание само на еден детал, на една формулација која меѓу себе ја користат, вели бараат од кабинетот на премиерот Груевски да го повикаме на тоа е секој септември во на таа Клинтонова глобална иницијатива. И вели меѓутоа мислам дека не е добро затоа што тој и така ќе се повлече вели од позицијата на која беше поради огромен притисок. Не вели затоа што така пишува во Пржино 100 дена пред денот на изборите. Би текнува. Секако мора да се повлече, беше договорено. 100. Не вели и така има притисок голем да се повлече од позицијата на која е. Моја проценка е, ако влезам меѓу линии, меѓу редови на таа кореспонденција, на таа фраза конкретно, дека тој, они викаат, субстанцијален притисок да се повлече, се уште трае. Мене ми е интересно тоа што воопшто шефот на кампањата на Клинтон се занимава со ваков тип на прашање. Знаете што е иронично? Тоа е со согласно. Иронично е што на таа Клинтонова глобална иницијатива, нели, која е организација на демократите, на видните перјаници на Демократската партија, секоја година учествува Бранко Црвенковски. Се Груевски моли да отиде на таа средба. Би било интересно да ги видиме заедно со Хилари Клинтон сликани на истиот настан. Добро, Груевски беше во Америка, немаше ракување со Хилари, барем не за во јавност. Добро, ова е тема посебна, но сакав да го искористам Пендаровски, бидејќи сепак е човек кој што бил дел од кабинет и познава дел од овие луѓе, да го коментира ова. Ви благодарам многу што вечера бевте дел од 360 степени. Преостанува уште саботажата на Сречко Поповски. Јас овде се одјавувам, ви посакувам пријатна вечер. Следното наше издание е в понеделник од 22:30. Сега заедно да ја погледнеме саботажата. Проблемот со живењето на земја и во облаци ескалира во мигот кога оние од небото се обидуваат на оние кои цврсто газат на тлото да им објаснат како од горе се изгледа неверојатно поинаку од очигледното. Во некои региони како што е Гевгелија, Кавадарци, Штип, веќе е тешко да се најде работна сила. Ова извитоперено портретирање без нималку содржинска па и естетска дистанца од реалната слика представува само еден од изолатите на вистината кои се користат како парадигма на едно владење. Денеска можам да констатирам дека имавме значи помал број на граѓани со нови проблеми. Интерпретацијата на цветковата констатација води до фактот дека поголем број граѓани сепак си имаат стари проблеми. Тоа пак не носи до нивниот извор, кој според логиката на нештата е лоциран во светото тројство на злото. СДСМ, Сорос и нивното вомбрачно дете САЈО. Шансата за спас од овој крволочен трилинг треба што поскоро да се искористи, бидејќи се позабележливо е нивното зголемено присуство, кое може да предизвика трајни оштетувања на функционалната идила. Оно е диво, гладно е и оно тека најде таму прае.
Потоа фронтална битка е недозволиво настрана да останат оние што сесредно одработуваа за доброто. Тие мора бргу да ги зацелат раните и да му се стават на располагање на докторот од полиција, кој се уште наоѓа оправдување покрај тоа што состојбата станува алармантна. Убеден сум дека се сите од здравствени причини, барем оние за кои јас сум информиран, знам дека се од и посериозни здравствени причини, некои од началниците дури на хирургички интервенции имаат заминато. Екој од началниците се тука. Тие и НАТО му се убедуваат да мобилизираат со употреба на добро познатите, ама прочитани формули за мало извртување на фактите и фалсификување информации. Некаде околу Пладне, координаторот на пратеничката група на социјал-демократскиот сојуз Горан Сугаревски од говорницата во пресцентарот на собранието и официјално извести го достави, ја достави иницијативата за распуштање на собранието. Латас? По иницијатива на ВМРО-ДПМН дадена вчера, денес се да се ме побара распуштање на парламентот. Латас? Александр? Латас? Александр? Латас? Латас, како што каже им ти во најавата на иницијатива на ВМРО-ДПМН, пратениците се договорија собранието да се распушти. Пировата победа обезбедена со помош на медиумско кривотворење не е доволна сатисфакција за екипите на теренот, кои бараат посеопфатна операција против глутницата. Слобно си одат тука онадат, значи не бегат, не онадат. И тука не е преземал никакви мерки. Ајка да се организира, да дојдат, да прошетат, да онадат, да се истепа, да се намали што друго. И на крајот, кога ќе се повлече линијата, ќе се направи ЕСА. Стоката не е крива, не го е крив газата.